За дивењето и узурпацијата на Охридско-Струшкото крајбреже, каде во строго заштитен појас на 50 метри од езерото има стотици дивоградби, од надлежните институции не само што никој не чувствува одговорност, туку и вината си ја префрлаат едни на други. Од Националната комисија на УНЕСКО тврдат дека биле извршени повеќе инспекцијски надзори, ама проблемот лежел во недоволниот број инспектори на локално и државно ниво. Ситуацијата е хаотична, посебно во Струга, каде на потегот од Еленкамен до Радожда се градат објекти на самиот брег, а на плажите и покрај тоа што им се истечени договорите за концесија, концесионерите ги доуредуваат плажите на кои никнуваат и нови објекти. Прашавме дали Националната комисија на УНЕСКО ќе побара интервенција и од државата за рушење на дивоградбите во Струга и дали ќе побараат одговорност и санкции за ваквото самоволие на градоначалникот Мерко. Не одговорија дека работата на градоначалниците не била во надлежност на Националната комисија на УНЕСКО. Се обративме и до Министерството за транспорт и врски, откаде тврда дека Општина Струга се уште не им го доставила инвентарот на дивоградби. Министерството за транспорт и врски не е инспекцијски орган, ниту со своите надлежности може да руши дивогради. Општината ги има превземено сите надлежности во делот на градежното земјиште и треба да постапува по однос на дивоградбите. Шокантна е информацијата дека и во Охрид од 15.000 барања за легализација, 11.000 се семејни куќи, згради и хотели. Како се дозволило сред Охрид на диво да се изградат 420 згради и 28 хотели? Каде биле и што правеле надлежните служби? Зошто навремено не реагирале? Не се работи за иглаво сено, туку за огромни капацитети. Ваквата ситуација е резултат на дециниското игнорирање на рамките за заштита и одбивањето на локалните и централните власти да постапуваат. Во 2010 година е донесен Законот за управување со природното и културното наследство на Охридскиот регион, кој почна да се имплементира во 2018 година. Министерството за транспорт и врски дава одобренија за градба од прва категорија. Зошто се дозволиле дивоградби, ве упатуваме на одговор во локалната самоуправа. Кусо се обштуваат од транспорт и врски.